Podmetana Otca i Syna i Svetio Duh. Amin. Pozdjubeni Bog Hrista, Gospoda, braće i sestri, Hristos voskrese! Istina voskrese! Hristos voskrese! Istina voskrese! Hristos voskrese! Istina voskrese! I nija donese radosta što je imaše Denisa Avenijas, velikomačenik Georgij od Kapadokija, čudotvorec i pobedonosec, a životot na ova svetiona crkvata beše na najdobar možen način absolviran po denes čitanite evangelski tekst. Денешното свето Евангелие е напишано токму за луѓе како свети Георги Победоносец. Првата теза на евангелското четиво напишано од раката на светиот апостол и евангелист Јован Богослов е ова заповед ми ја дам, да се сакате едни со други. Тоа е заповедта на љубовта. Заповедта на љубовта е заповед за вистински живот, зашто за нас, православните христијани, љубовта и животот се една иста работа. Оно што люби живе, и оно што вистински живе во Христа Господа, люби надвор од категоријата на љубовта нема вистински живот. Надвор од љубовта се вегетира. Тивко и незапирливо се умива. Се троши оној живот што Господ го метнал во битините амбари од личността. Човекот, а потрошеното не се обновува, уште помалку не се умножува. И така, животот е степено, но не повратно, гасне и се предава на смрт. Свети Георгија, овој повик Христос, да се сакаме едни со други, зашто само оние кои што љубов имаат и меѓу себе се сакаат, го сведочат Него, укажуваат на Него, упатуваат на Него, стануваат сведоци Негови и со самото тоа другите, кои што се на пат да го познаат Бога, но не го познаваат, или оние кои што не сакаат да го познаат, во луѓето што љубов имаат и себе си се сакаат, Него го познаваат во нас и нас не познаваат како Него. Тоа е свети Јозија, Денислав. Нека му е милоста вече. Потоа, по истото тоа Евангелие, Христос вели, ако овој свет, кој што не знае за Бог, кој што е надвор од Бога, без Бога, во непријателство со Бог, луѓето што се со Бог, во Бога и од Бога,
Gimrani. Но Христос не дав это знать, что предобидены, намразены мы, неговите дети. От тие, богомарские идолопоклонники нам, свято, и той намразен. Той намразен. Светот си го препознава само оно што е негово и само тоа што е негово го сака. Нас светот не не препознава како негово. Туку како Христов, велики Христа, пред сите нас го намрази, задат Христа и нас не намразува, не мрази. И бара начини, да не ликвидира, да не ним, безброй начин. Потоа Христос во исто като ова Евангелие ни дава до знање дека на тој начин намразени од светот без Бога ќе бидеме прогонити. Изследуван, преследуван, измачуван. И тогаш ни вели Христос, не бојте се, што ќе одговорите и како ќе одговорите на прашањата што ќе ви ги постават изследователите. Зашто Духот Свет е тој што ќе ме научи како да има Бог. И во овие две последни тези го препознавам него, Дене Славенија, Свети Јорија, што помни. По патот, што поминува човекот Божи намразен од овој свет без Бог. Немава, да правиме разлика. Помеѓу светот Божи, што е светот од Бога создаден, кој што е преубав, кој што нема здравоумен човек, кој што би се откажал. Дури смртта тешко ни паѓа заради разделбата, што преубавува од Бога создаден свет. И светот кој не знае за Бог, кој што му е противен на Бог. Тој светот што човекот го создава по своја мера и паралелно му постои на светот Божи. Ние му припаѓаме на светот Божи, но не на светот што човекот по своја мера го создава против Бога. Току во овие денови, во овие историски моменти од нашето постоење, во овие зборови најдобро ги чувствуваме и ги препознаваме како жива вистина. Што се случува денеска со човештвото и со светот? По прашањето на светот Божи и светот човечки. Потоа вели, ќе дојдат време, која ќе ве затвара и ќе ве убива, мислејќи дека со тоа на Бога му служа, мислејќи дека со тоа на Бога му принесува жртва. И тие времења христијаните ги живеат. Не можам да кажам дека само ова наше време најблиско до овие зборови запишани во Евангелието. Ми се чели дека не постои време, ниту човечка генерација која што не го вкусила маченичкиот етос, која што не го живеела
Znači ničija. Eto na Svetata crkva Božja. Iskreno treba da se kaže. Nevožno je da ima istinsko hrišćanstvo bez krstonošenja, bez stradanja zaradi Hrista Gospoda. Ne zaradi svoja ta glupost, tuku zaradi Nego, isključivo i samo zaradi Nego. Takve vremenja žive našite hrišćanski preci. Та не е ли најголем доказ за тоа, ден е славенјот, Свети Георгий Кападокиски. Млад човек со одлична репутација, извонредно образование, извонреден обществен положај или позиција, човек со највисок воен чин во тогашната римска империјска војска, пред кого што стојала блескава кариера, дури и понуда за иден цар на империја. Но тој повеќе Христа Господа го засака од царскиот трон, од високите воени чинови, од отмениот и конфорен живот што му го нудеше позицијата што веќе ја имаше во тогашното грчко-римско општество. И гледајте, цената за љубовта кон Христа ја плати со својот живот. А како? Само читајте го неговото житие. Обширното житие на Свети Георгий Кападокиски. А ако не сакате да го читате на страниците од неговата хагиографија, тогаш ви препорачувам при првата посета на Египет, на Кајро, главниот град на таа земја, да го посетите храмот Нему посветен. Олд Сити, стариот град на Кајро, таму ќе ги видите сите средства за измачување на Свети Георгий Кападокиски. И тоа што исчитувајќи ги писмените описи на тие страдања не ви изгледа реално и возможно, ќе ви стане мигу реално, откако ќе ги видите тие страшни орудија за измачување. Така страдале христијаните во првите три векови од историското постоење на Светата Црква Божја. Но тие страдања низ кои што помина Свети Георгий Победоносец се повторуваат из вековите. Нерон дури го сметаат за малечко бебенце нас проти Сталин, Ленин и сета комунистичка елита на некогашниот Советски сојуз, кој што доши попреку тој сојуз изградија архипелази гулази пред се за христијани, илјадници, епископи, монаси, свештеници, верници, научници, умелници, обични луѓе беа жартувани. Идентично како и Свети Ѓорѓија, но со употреба на многу по-мечтовити и по-свирепи начини за одземање на човечкиот живот. Земете, читајте ги животописите на ново пројавените светители во света Русија и моите зборови ќе ви станат јасни. А и споредбата што направив
помеѓу римските джелати на христијаните и советските джелати на христијаните. Такви булази, немојте да заборавите, ги имаше и кајнаш. Но дека се молчат и се премолчуваат тие делови од нашата современа историја. Како душата му ја продаваа на дјаволот, колку рисијански души Христа ради пострада и во ова земја која што имаше свој гол оток, како и Хрватска и сите други тогашни титуистички републики и народ. И сето ова ви го кажувам, за да ве направам подготвени за се оноа што потенцијално може да ни се случи или веќе ни се случува. А сме ослепени, та не гледаме што ни се случува. Та желатите сега ги гледаме како добротво. Зошто? Зашто Христа сме го изгубиле од вечниот есхатолошки видик на христијанскиот живот. Ете, гледайте, мили мои, зашто Свети Ѓорѓија останува за секоја запаметен во историјата на Црквата и како незаборавен пример за тоа како треба да се живее во Христа. А тоа значи како пример, што сите ние треба да го следиме од сите можни историски околности во кои што живееме или во кои што допарва може би ке треба да живееме, а тоа допарва, верувајте му, можна е да се случи утре, за неколку дена, за некој месец, за година, дена, не разбира. Времето на овој свет е релативно. Се, си што му припадја на овој свет, попрашањето на времето го доживуваме како миг. Што сегашноста си отиде во минатото, сегашноста и го препуштаме на заборавот. Човекот страда од амнезија, од заборав. А Светата Литургија и се она што се случува во литургискиот живот на Светата Црква Божја ја развива анамнеза, сеќавањето на она за што Господ не созда, не соочува со вистинската цел и со смислата на нашето историско постоење. А со таков човек морате да признаете, никој не може да се поигра. Никој. Нема посилен човек од човекот што ја зборува вистината со целиот свој живот. Луѓето на овој свет, а не на Божиот свет, ги мразат луѓето што ја кажуваат вистината. Тие се прават, ги смислуваат најдјаволските начин за ликвидација на вистинољупците, на оние кои што се спремни да умрат за вистината Божија. А оној кој што умира за вистината Божија, тој живе и умира за Христа Господа. Чи живи икони сме ми. И тоа, зошто е Свети Ѓорѓија победоносец? Зато што тој успеа да го победи духот на овој свет, да ги искарши претестите контури од времето и просторот, двете базични детерминанти од кои што треба да се излезе
za da se realizira celta zarad koja što Bog gosuzdade em čoveku, em svetu. Ono je ko što ne saka da vi iskašite i konturite na tije dve istorijski determinanti. To je se soglasuva jedna za tri koja da umre v ovoj svet. No životot na takvi traje samo prosječni 60 do 70 godina. I sa toga se obesmisluva i ti 70 godina što ovdje ti se odžive. Zašto čovjek od čustva i zna da je sozdaden nesmrtno da žive v večnosti Božja. Kraj od te istorijsko to vreme je bez kraj od Božji, dragi moji. I samo toj, samo ta merna veličina može da go zadovoli čovjeka i site njegovi potrebi. Amin. Hristos Voskres. Hristos Voskres.